Сивила објави публикација дисквалификува на демократија, во која изборниот процес се карактеризира како нефер и недемократски, со етнички тензии и со голема злоупотреба на јавните ресурси како и медиумите. Што се случува со изборите во Македонија, со изборниот систем, изборите воопшто? Да, ако се направи систематски преглед на македонскиот изборен систем, ќе се констатира една работа, дека всушност тој систем е сега така склопен, што практично ние немаме изборен систем во македонски изборен систем или изборен систем во Македонија, туку имаме систем во кој никако не може случи да има друг победник освен ВМРО ДПМН. Затоа јас пред два дена во статусот ја нареков Македонија земја ВМРОВИЕ. Тој систем е така направен, таква комбинација на инструменти и механизми од подкуп до закана и уцена, што секои избори, редовни или вонредни, всушност служат за тоа да ја потврдат доминацијата на ВМРО-ДПМН и не само тоа, туку и да ја понижат опозицијата без оглед дали е таа партиска или непартиска. Така што мислам дека ние апсолутно можеме да говориме за неслободна демократија. Тоа е оно што имаме во Македонија сега. Во изминатите неколку недели, хајката против вас и фундацијата Отворено општество Македонија е интензивирана. Дали медиумско-политичката хајка против вас и фундацијата има нови елементи по заминувањето на Илија Димовски од Центарот за комуникација на ДПМН? Јас дури не сум сигурен дека тој заминал. Тој може би формално заминал. Меѓутоа, не гледам некоја кардинална разлика во нападите, освен тоа што нападите се повеќе личат на дискредитирање на една основа која веќе добива димензии на некаква тајна полициска операција. Ова подсетува, например, на времињата во Чехословачка во времето на Повелба 7-7, нали, приказната за тајната средба е индикативна во таа смисла. Тајна средба немало, а тие тврдат дека имало, ставаат заедно на купче луѓе кои не биле на купче. Едниот од учесниците не го сообштуваат, а не кажуваат ни каде се случило, ни кога се случило таа, божем, тајна средба, ама затоа им сугерираат на граѓаните зашто на оваа непостоечка тајна средба се договарало. И се разбира тоа што според нив таму се договарало е еден антидржавен заговор. Така што може единствено да се предпостави дека сега има повеќе, би рекол, дека тоа некој тим, практично, кој смислува вакви неверојатни приказни, кои во една атмосфера на несигурност, загрозеност, сиромаштија и така на страф, може дури да поминат кај некој луѓе како нешто што е уверливо. Значи, во случајот веќе сме, ова што сега се случува, го надминува нивото на дури и нивото на производство на внатрешни непријатели кои наводно работат за некакви надворешни интереси. Дали сметате дека физичката безбедност ваша, на вашето семејство, но и на вашите соработници е загрозена од ваквата хајка од страна на провладините медиуми? Знаете што е? Во вакви ситуации се разбира, би било глупаво човек да не се плаши помалку. Меѓутоа, стравот е нешто што може да парализира. И целиот проблем кој живеете во ваква една ситуација е како тој страв да го совладате за да не ве блокира, да не ве пасивизира, да не ве замрзне.
тука не помага стратегијата на нојот, пикање глава в песок. Напротив, мислам дека единствен начин на протиставување на тој страф и на тоа чувство дека може би физичката безбедност ми е загрозена, на тоа можете да се протиставите само така, што колку што можете гласно ќе укажувате на влошувањето на ситуациите. Инаку, и порано сме имале ситуации кои би имало директни закани на различни начини, преку мејл, преку довикување на улица, преку SMS-и и така натаму, чудни телефони, тоа го имало. Знаете дека ја еднаш во еден процес кој го имавме 213 граѓани на Македонија, баш врзано со тоа, тоа беше вака отпишано од судиката без проблем. Едноставно, тие за тоа не разговараат. Тоа не ги интересира. Значи, може, евентуално, не знам. Јас мислам дека нив дури ни леш на улица нема да ги заинтересира. Но тоа е нешто што против што мора да се бориме. Во Македонија веќе имаме политички затвореници. Дали сметнат дека може да го уапсат и вас, и што би постигнале они со тоа? Веројатно би имале голем проблем да пронајдат мотив за тоа. Некакво покритие, би рекол. Така што и не сум сигурен дека тие што планираат такви работи, мислам дека они не се убедени дека тоа ќе им донесе корист. Инаку, ако се убедени, зашо не го направат? Добро, професоре, што може ФОМ да направи со една третина буџет годишен, колку што од панорамското тркало? Значи, нема ниту една третина од панорамското тркало, што може ФОМ во државава да направи? Имено, моето прашање точно го тоа. Тоа со што ФОМ делумно помага два медиуми на албански и пет медиуми на македонски е трошка. Меѓутоа, има една работа. Таа трошка изгледа дека во окото на врхушката во владеачката партија пречи колку што може пречи вака како нели, кој ќе ни влезе нешто во око, па не можеме да го изчачкаме и тоа почнува да прво пречи, па потоа доведува до солзи. Тоа е една работа. Втора работа. Мислам дека наша власт, која е Голијат, според моќта што има, контролира, значи, извршна власт, законодавна власт, судство, доминира надмочно во медиумскиот простор, да не говорам за финансиска надмоќ визави се друго во обштеството, нашата извршна власт е многу побогата од целиот наш бизнес сектор, комплетен, крупен, среден, ситен и така натаму. Тука нема споредби. А многу интересно дека тој Голијат од нашата власт многу сака да се прикажува како Давид. Он сака да биде и Голијат и Давид едновремен. И затоа мислам дека нему било кој друг што се појавува во улога на Давид кој го предизвикува, му пречи, ама многу, безгранично. Многу е убаво, многу е лагодно да се биде и Голијат и Давид. За да се биде и Голијат и Давид, другите Давиди треба да исчезнат. Да ги нема. Етничките тензии се вообичаено високи во предизборието. Во изјавата за 24 вести рековте дека граѓаните треба да ги градат мостовите кои политичарите ги уредуваат. Како? Што можат граѓаните и институциите на системот да направат за да се избегне етнички конфликт? А институциите на државата веројатно треба престанат да ги уредуваат мостовите, тоа е прво. Односно кога ќе урнат мостови, потоа да не се прават недоветни. А се прават недоветни. Погледнете, гледам дека
нели, некои се обвинувани за, за подтикнувачи, подржувачи, на пример јас. Некои се прозивани зашто молчат, како СДСМ. Никому не му текнува овоа медиумска империја на Голијатот да праша, абе председател, нели имавме, нели избравме, ние го доведовме, беше наш кандидат, ние му ја возбедивме победата. Шо прави он? Он не гледа. Значи, кога ќе доведат работата до точка на вриење, потоа еден дел од нив или ги нема во државата, премиерот, или ги има во државата, ама се невидливи и нечуени, како Иванов, председателот. Е, сега. Значи, мислам дека јас не очекувам многу од нив. Во смисла дека тие ќе направат нешто да спречат меѓуетнички конфликти. Што можат граѓаните? Мислам дека никој од државата се уште не знае што можат граѓаните. Бидејќи до сега, граѓаните мислам дека главно верува дека сепак државата, односно политичките фактори, партиите, ќе се погрижат за тоа. Точно е дека понегде во некои анкети, например, сега читав една анкета во која на прашање кој друг може да придонесе за намалување на меѓуетничките конфликти, се спомнуваат верските заедници, па се спомнуваат меѓународните организации, дипломатите, потоа идат невладините организации. Доста висок процент, 15% од испитаниците. Тоа нешто кажува. Тоа кажува дека граѓаните не се слепи за она што се обидуваат да го направат невладините организации, токму во градењето мостови. Е, сега, меѓутоа, граѓаните, што се разбира многу-многу пошироко од невладиниот сектор, мислам дека се уште мислат дека некој друг ќе реши работата. Како што и се служувало и порано. Нели, работите се смирувале, тензиите се обарале преку интервенција политичка, политичко-дипломатска од надвор, повидлива или поневидлива и така натаму. Мислам дека граѓаните допрва треба да осознаат дека нема да можат да не го осознаат тоа, па ќе кажат да или не, дека мора да кажат јасно и гласно дека ова што се случува не сме да продолжи. Патем биде речено, овој пат не ни се меѓуетничките тензии на, во време на предизборна кампања и на денови на гласање. Сеја ова зад нас, нели? Имаме друго нешто, имаме ситуација во која опозицијата одлучи ние не влегуваме во собрание, така? Не сакаме да дадеме легитимитет на исходот на нефер, неслободни и недемократски избори. Тоа е ново. Тоа е едно. Второ, она што е ново е дека економската ситуација, без оглед на целата пропаганда што, нели, со која не обсипуваат, не е блескава. Напротив, станува од лоша по лоша. Политичките партии, некои се толку соколени во својата самобендисаност, во уживање во моќта, што воопшто не кријат дека се корумпирани. Никому не даваат одлучет и така. Така што, јас мислам дека затоа ним им одговараат во основа ваквите ситуации. Во кои се скренува вниманието и повторно луѓето се тераат назад во своите огради. Во оградите во кои полесно ги контролираат. Они се многу, очигледно се многу загрижени во тоа да не се случи солидарност која ќе ги пречекори етничките граници. Но може ли тоа да им избега од контрола? Ке има ли војна во Македонија? Па сега, војната не мора да биде директно врзана со тоа дали ним ќе им избега контролата од граници.
јас пред воопшто да размислувам за тоа дали ќе има војна во Македонија, посакувам да размислувам за тоа што можеме да направиме за тоа да спречиме да се случи некаков вооружен судир. Мојата загриженост е врзана со за тоа со тоа дека овакви масовни протести какви што ги видовме е многу лесна инфилтрација на провокатори. Ако некој посака без оглед дали од внатре или од надвор да направи поголем или помал пожар, тоа може многу лесно да го направи. И видовме на снимки многу чудни ситуации, исти луѓе фрлаат камења од едната и од другата страна и така натаму, кој знае колку има што не се регистрирани. Така што не исклучувам дека може да се случат ситуации во кои ќе имаме екстремни испади во насилна смисла. И тоа, мислам, повеќе намерни отколку ненамерни. Затоа прашањето што е сега клучно е кој всушност ги менаджира протестите. Знаете како, ние влегуваме во една критична фаза кога веќе вчера видовме на интернет најава за контрапротести. И сега прашањето е ова, ако говориме за власт. Дали Али Ахмети ги контролира протестите? Може ли да ги контролира? Тук имам голем прашалник. Контрапрашањето е, а дали Груевски ги контролира контрапротестите? Тук имам помалу прашалници. Благодарам, професоре.